Денес во Штип точно во 10 часот стартуваше второто издание на трката Струмина Трейл од Средното општинско училиште Јане Сандански во Штип. Повеќе од 100 кандидати трчаа на патеката, долга 19 километри. Оваа ни е втора година како го организираме настанот и се надеваме дека ќе прерасне во традиција. Претходната година имавме околу 60-тина натпреварувачи и оваа година околу 100 натпреварувачи. Веројатно патеката им остави добар впечаток на луѓето, па решија уште во поголем број да се пријават. Правивме комплетно кружна патека која што минува низ некои од најубавите делови на Штип. Патеката е со должина од 19 километри и минува покрај Струмина чешма, Љупчова чешма, во селото Липовдол, каде што имаме окрепен пункт, тоа е на 10-тиот километар, па потоа на ридот Клисе Бајер, чешмата Курт Бунари и повторно завршува овде кај медицинското училиште. Имаме натпреварувачи, колку што знам, од Кочани, Струмица, секако имаме од Штип, од Куманово имаме и од останатите градови на Македонија, Прилеп, Велес, Битола. Повеќе од 100 натпреварувачи трчаа на патеката долга 19 километри, а кандидати имаше од цела Македонија. Од Скопје, втора година поред, и минатата година бев. Сега е стазата нешто изменета, малку е подолга, 19 километри, лани беше 16. Така, за очекување е за околу 2 часа, нешто помалку, да се заврши трката. Секогаш пред се најважно да се учествува дружбата што има на овие трки, па во втор план секако и пласманот, да се надминеме себе си. У принцип, затоа што трчам на подолги патеки, ултрамаратони, планински, ова не би требало да представува проблем. Значи, 20 километри е, да речем, па помеѓу 2 и 3 часа, се надевам. Одлично. Дај Боже да има уште вакви трки. Во машка конкуренција, за 1 час 35 минути и 58 секунди, првото место го освои Маријан Бонев, второ место Јовица Ристовски и трето место Димитар Илиев. Во женска конкуренција, за 2 часа 15 минути и 29 секунди, на првата позиција триумфираше Билјана Серафимовска, Тања Пенева на втората позиција и Еми Мекголдрик на третото место. Интересно е тоа што на оваа трка имаше и конкуренција над 50 години, каде првото место го освои Аци Јакимовски, а 19-километарската патека ја истрча за 1 час и 56 минути. По него беше Пеце Стојковски и Зоран Саздов. Првопласираните беа наградени со медали и дипломи, а секој учесник исто така доби диплома за учество на оваа трка.